Соединетите Американски држави се многу загрижени поради извештаите дека владеачката коалиција во Црнагора би можела да биде составена од партии и лидери кои активно се противат на евроатлантските вредности. Ова за вести од Подгорица го изјави американската амбасадорка во Црнагора, Джуди Райзинг Рейнке. Таа изјави дека ставот на САД за формирање на влада на Црнагора не е променет.